EX30 е најмалиот и најевтин кросовер на Volvo. Од друга страна, тој има најдобро забрзување благодарение на фантастичните 3,6 секунди до 100 километри на час. Судејќи според изгледот, не е жртвувано ништо во поглед на дизајнот, можеби е дури и најсимпатичниот модел што го произведуваат швеѓаните. Силна страна на скандинавскиот дизајн е едноставноста и рационализмот. Volvo го дизајнираше EX30 за да ги минимизира трошоците без да го жртвува врвниот квалитет. Наместо да се одземат трошоците од интерактивните површини и материјали, намалени се трошоците од електрониката и технологијата со тоа што се поедноставени и поефикасни. Така, звучниците на предната врата се во форма на лента за звук под шофершајбната и преместени се прекинувачите на прозорците на централната конзола. Тоа го зголеми капацитетот за складирање во вратите. Volvo се откажа од класичниот кластер на инструменти пред возачот и ги премести критичните информации за возење на 12,3 инчниот инфозабавен екран. На ова се надоврзува лизгачкиот систем на централната конзола. Во него сега можат да се сместат предмети со различна големина, како чанта или паметен телефон. Овие остварувања ја зголемуваат ергономијата во внатрешноста и задоволството на престојот во кабината. Иако е со компактни димензии, EX30 нуди полн простор за четири патници. Тоа е добиено од подвозјето, превземено од новиот Смарт број 1. На меѓускиното растојание од 2650 милиметри, каросеријата на EX30 од браник до браник се растегнува на 4233 милиметри, што е за добри 19 сантиметри пократко од XC40. Но ако веќе правиме споредба, тогаш неминовно е да забележиме дека EX30 ќе биде многу поевтин. Како што е најавено, базичната изведба во Европската Унија ќе се продава за 36.000 евра. Тоа е изведбата Плус со мотор поставен на задната оска, силен 200 киловати. Со оглед на неговата цена обезбедува изненадувачки перформанси. Спринтот до стотка го совладува за 5,7 секунди, а батеријата од 54 киловат часови може да покрие до 344 километри според WLTP и да се полни од 10 до 80 проценти за 28 минути. Купувачите кои сакаат да имаат поголема автономија може да ја добијат за 41.000 евра со батерии од 69 киловат часови, кои ги подобрува перформансите, опсегот и времето на полнење. EX30 Twin Motor Performance е најсилната и најскапата верзија и чини околу 45.000 евра. Таа има погон на сите тркала со вкупна сила од 422 коњски сили. Батеријата од 69 киловат часови напојува два мотори, 154 коњски сили на предната и 268 коњски сили на задната оска. Поради двата мотори, опсегот е намален на 460 километри, што љубителите на перформансите нема да го земат како недостаток. EX30 ќе биде првиот модел на Volvo кој нуди предупредување за отворање на вратите, предупредувајќи ги луѓето во автомобилот преку визуелни и аудио знаци дека во опсегот е велосипедист или друг учесник во сообраќајот што поминува. Системот ќе биде дел од стандардната безбедносна опрема на EX30. Следната година Volvo ќе му донесе поцврст изглед на EX30 со подигната крос-кантри варијанта. Производството ќе се одвива во Кина, во фабриката на Гили, каде се прави и електричниот Смарт број 1.